Судот за човекови права во Страсбур реши дека преурането е поднесена жалбата до нив за четирите случаи на специјалното обвинителство за кој поранешниот председател Иванов донес одлука за аболиција. Одбраната не ги исцрпила сите домашни правни лекови пред да се жалат во Страсбур. Европскиот суд дава и детално образложение дека случаите на СЈО за сега нема да пропаднат, но прерано е тие да одлучуваат за нив. Тие добија председателски помилувања кои подоцна беа поништени. По поништувањата им се судеше што е предмет на овој предмет. Судот одлучи дека апликантите не ги исцрпиле домашните правни лекови. Тој одлучи дека жалбата според член 6, право на првично судење се предвремени, бидејќи домашните власти ќе решаваат во кривична постапка што е во тек за нив. Сега топката кај македонските судски власти. Адвокатот Владко Илиевски вели дека ќе ги сочекаат одлуките на кривичниот суд, апелација на крајот и врховен, со што ќе се исцрпат сите правни лекови, па доколку има потреба, повторно ќе се жалат пред Страсбур. Сметам дека треба сериозно судските инстанции да ја сфатат оваа порака и да не ги игнорираат аргументите кои што ги изнесувавме до сега за валидноста на аболициите. Премиерот Димитар Ковачевски веќе прогласи огромна победа на државата. Владата победила во процесот според Ковачевски, иако Страсбур не ги отфрли, односно не ги одби. Со одлуката на судот во Страсбур, која во случајов е во корист на државата, жалбите на апликантите во целост се прогласени за недозволени, вклучително и во делот за наводните помилувања. Власта да намали со триумфализмот, бидејќи за тоа нема простор, порачува одбраната. Донекаде и ги разбирам овие восклици на победа, со оглед на тоа што секојдневно се соочуваат со порази и неуспеси на сите полиња. Така што може би видоа во ова една сламка за да се прикажат малку поинакво светло. Нека продолжат да се самозалажуваат, но нека не ја замајуваат јавноста дека ова е некаква победа за владата, бидејќи не е победа. Овие аргументи од Страсбур домашните судови ќе мора да ги земат предвид, вели Илиевски, во кои се наведува дека еднаш дадена аболиција од председател на држава не може да се поништи и таа е важачка. Одлуката во Страсбур ја донесоа 7 судии од Норвешка, Финска, Велика Британија, Турција, Малта, Белгија и Молдавија.